Любев Деница, како да калеме в светлина на мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за пакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Деница, како да му пронајдував брзина и на каменот, како да ја одделував душата од телото, како да го палев барутот на тилотот, смилот и трендафилот. Кога ја љубев Деница, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рунници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. Оти ја љубев Деница, како што ги отворав пролетните аптеки, сместени во гласот од славеот, како што славеот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми ја одземаше тежината додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што јас не знаев како би умрал ако таа не се родеше.